на 19-тиот век. По усовршена фаза во веќе форма во украсувањето и најзастапена била баклавата. Практично баклавата била изведувана со техника со прсти и најчесто била во средина на композицијата или симетрично или обликувала фриз, меѓутоа многу често е застапена обликот, геометриската стилизација на неколку ромба, концентрични ромба со различни бои и во средината, во центарот, повторно стилизирана форма на крвче, пак на баклава, на правагонот и така на. Но во конкретниот случај од скопска блатија и парафризирањето, превзимањето на терминологијата од културно-уметничките друштва, често пати ромбовите се превземаат и се нарекуваат баклави. Што може би до на некој начин тоа е погрешна терминологија, но сепак тоа е една современа терминологија каде што младата генерација ја ромбот или колото го заменува со терминологијата баклава. Овие четворица, после првите проби и првата свирка, сватија дека се една нова група. Свиреа и живееа без разлика на еднината. Опасно експериментираа со минималистичкиот концепт, базирајќи се на музичкото богатство на старата песна. Во почетокот беа две тамбури, деф и вокал. Оние кои се тешеа и куражеа со нивниот звук, го создадоа митот за новиот пристап кон народната музика. Едноставност и непретенциозност. Дури и првата песна, Ој девојче, што решија да ја снимаат, произлезе од реакцијата на нивната публика. Во резовите, таа баклава премногу асоцира на човечки очи. И во Мариовскиот дел од Македонија точно така стоја. На везот на таа бордура, каде што има најмногу вез, претежно на женските кожи од задната страна, ги има тие баклави, така наречени човечки очи. Злоган поглед или рокливо око, како што познато меѓу луѓето, може да причини некоја несреќа. Како главна заштита, односно превентива од тој злоган поглед, било друго човечко око, што значи морало да се создаде ткачка иконографија, икона за око, кој што ќе враќа злобниот поглед. Најзастапено и најчесто употребувана ткаечки символ за око била баклавата, поделена на 4 дела нели, која што во средина или во сите 4 дела може да се појави по едно значење око, а геометриска стилизација на око било дали триаголник, квадрат, правоаголник. Имаа повеќе сценарија за својот прв спот. Со песната «Нашето село», со многу хумор и малку сарказам, уметнички го нападнаа собствениот град, надевајќи се дека тоа ќе предизвика некоја промена. За овој нискобуџетен спот им помогна Алфа телевизија, Жура, Сале, Жика и Деко. Во главната улога се појавува моторното возило 126P, во народот познато како Пегла. Од претходниот газда добива име Сонја. Крик на македонските патишта. Кога ќе го гледате овој филм, Сонја ќе биде во пензија. Rano večeralo, rano podzaspalo.
фантастично, што да кажам. Тоа се тие моменти кои што најмногу ќе ми останат, барем мене, како сеќавање од тој дел од мојот живот. Првпат направивме муавет за Баклава во студиото на Лайф Радио во старите простори кои што беа во Мавровка и дојде со некои интересни песни и вика, мра, ете, ова е сега тоа новото. Вика, другарите ги знаеш, ги знам. Другарката ја знаеш, ја знам, секако. И многу, многу интересно прозвучи што од првиот момент, затоа што не е тоа сега као нешто само што ја знам, тоа што го класифицираат под етно, туку носи една димензија која што од секогаш била позната за оваа весела дружина, Баклава, која работи како на сета таа работа да гледа на еден така весел начин. Добро е сега, малце ни е бед трип тоа што го живееме. Вака, ама убаво е, сепак е сладко. Многу куда во некој Њујоршки булевард, пиејки го кафето, трчајки, брзајки на работа за да не задатниш две минути, оти две минути се пари. Фактички баклавата е бурек со благо или бурекот е баклава со солено. Види, баклавата е круг со коцки внатре. Опозит на целото она, на целиот оној кич асортиман кој се појави со виенските сладкарници. Затоа што според Лудвиг Гиц, теоретичарот на кичот, нели на естетиката воопшто, вели дека кичот се аргументира со неколку постулати, а тоа е сладунјавост, лепливост, пенетрантност и сентименталност. Баклава не да е сладу, не е сладунјава, она е отужна. Значи, тужна е, не е сладунјава, не е залеплива, полеплива нешто од баклава кој ќе застои, само тулумба, ништо друго, од тоа шербет. Пенетрантна, предмалку ја опишавме како консеквентна, нели, како консеквенца на конзумирањето на баклава, пенетрантноста, еректираност и пенетрантноста, поопшто е вржено со тој еротизам на баклавата. И шо реков друго, сентименталност. А како не сентимент? Баклавата е потекнува од Турска и затоа има тука повеќе видови, една се нарекува турска баклава. Ке ја видите после која ќе биде готова во каков облик е. Па има и сарајлија, така е наречена. Па имаме после грчка баклава. На времето постоело некој кралство, некој народ исчезнат на индиските простори, пахлави, од каде што може би најверојатно и потекнува зборот баклава. Еден од пријателите на групата што помагаше во изградбата на звукот како метатекст, заедно со нив, ја создаде антимилитаристичката тема наречена фаланга. Не е случајно што е насловена според една од најголемите војски во историјата, во која секој денешен народ може да се препознае. По ритамот инспирирана од ората Копачка и Тешкото, а во мелодијата според нарацијата Човекот во војникот, од кое било време и армија. Војна и против неја.
во псевдопатриотските колективни транс состојби нашиот длабокоумен и целомудрен народ ја промовираше на чудна парола «Солу не наш» или «Бруце лее, Тито да живее». Е, сега јас ја искористив таа приказка со «Солу не наш» и протурив една приказка кај масоните ни пуштија зврчка. «Солу не наша, баклавата е грчка». И преварата беше тотална, затоа што «Солу» никош не бил наш, а баклавата никош не била грчка. Бак на турски значи гледање. Ал, бак, алава, значи сладка за гледање. Окото што ти го пуни, не само душата и гркљанот. Може трескам глупости сега у манирот на едните македонци. Јас сум еден јаден македонец на крајот на крајштата, така да имам право да импровизирам за баклавата, затоа што... Како беше она, бе, како баклавата и супер е, многу е добра. Што ја проба, не бе брат ми гледал. Значи, оклагијава се навртиме, стара е, со све балакот, од 63-та година. Па навака, тоа ни е наследство од татко ми, претоа дедо ми, така, па, уназад, еве, ние го наследиме од татко ми, татко ми од дедо ми, дедо ми од прадедо, прадедо работеше во Бугарија, па претоа во Русија работеле, па во Турција и така, ден денеска ние. И мислиме да пренесеме и на синовите. Баклавата е идеална геометрицка форма, затоа што во неа се содржани сите четири основни броеви, чиј збир е 10. Еден, баклавата е 2, може да се гледа како два триаголник. 3, секој од триаголниците има по 3 страни. 4, баклавата има 4 агле, кои што може да се гледат или како годишни времена, или како страни на светот. Можеме и ете привремено да направиме да кажеме дека се синоними ромп и баклава дека исто. И во математика може да го избришеме поимот ромп и сегде да ставиме